ndryshueshme, social, do management, dhe kompetishme rëndëndinët në nashët qarë Aleksandr III Makedonski. Kese do vërzëm në referatët në presedatëllët i ke citirëm nekuj iskazhëni rabëti, mnogu bitni, në dvajca najznameniti i najpoznati istoričari Nikolas Hamon i Eugene Borza. После ќе отвориме дискусија, заеднички да се запознаваме, ако некој има некој прашање или нешто да додаде во прилика и во врска со средбата што имаме денес. После тоа, ја дома кажам дека треба да ќе одиме на споменикот, ќе положиме цветја, таму ќе се сликаме, ќе му дадиме помен и ќе се одиме дома. Е вака, најголемите истражувачи на старомакедонската историја. Како Хамонт, така и Борза, по големиот дел од својата научна дејност, му ја посветија на истражувањето на историјата на античка Македонија. Двајцата беа обседнати со феноменот наречен Македонија. Македонија во научниот свет со години е сметана за академски еквивалент на фронт за расправи. Според мислењето на научниците, Хамонт и Борза најсеопфатно ја анализира историјата на древномакедонската држава. Секој на свој начин и според своје убедување се обидува да дадат одговор на прашањето за потекуто на македонците, нивната држава, за обичаите и традициите како и за нивниот придонес во светската историја. И двајцата се согласија дека македонците како народ успеа, се цитирам, успеа да достигна врвна историска големина и со својот интелект да ги надминат сите тогашни народи. Николас Хамон, уште како младо момче, ја имал првата средба со Македонија, кога во далечната 1929 година приватно го посетил сливот на реката Алјакмон, Бистрица. Подоцна, во време на Втората светска војна, престојувал во Македонија во својство на англиски офицер за врска со во редовите на народноослободителната војска на Грција Елас. Тој бил фасциниран од Македонија. По војната дипломирал историја во коледжот за историски науки во Кембридж. Тоа беше почеток на неговиот творечки подем за изучување на историјата на Македонија. Он не употребува друг поем се Македонија, нема ни стара ни таму античка. За него постои само едно име, Македонија. Написал повеќе од 150 научни трудови и 8 книжевни дела. Меѓу нив најважни се историјата на Македонија, напишана во 1990 година, Филип од Македон во 1994 и гениот на Александар во 1999 година. За жал, нито една од неговите книги кои му донесува светско признание, не е преведена на македонски јазик. По друга страна пак, грците покажа голем интерес за овој светски реноминар научник и му понудија катедра на Атинскиот универзитет. Како помошници во истражувањето на древномакедонската историја му беа доделени најпознатите грчки научници. Професорите Милтијадис Хадзопулос, Манолис Андроникос, Димитрис Патермалис, Фотиос Пецас, Андреас Ваврицас, Марија Сигенаду, Хајто Хрисанти и Екатерина Деспини и други. Не е тешко да се предпостави во колкава мера дојде до израз влијанието на ова плејада грчки научници, распишувањето на Хамон. Но Хамон ги разочара грчките пријатели уште на почетокот, кога по воведот на својата книга «Историја на Македонија» го напишал следното, цитирам. Истражувањето на историјата на Македонија ми овозможи да воспоставам близки и пријателски односи не само со грчките научници, туку и со македонците, во градови и во села. Тие се прекрасни луѓе. Им благодарам за гостопримството која ми беше укажано во време на антифашистичката војна, кога како британски офицер постојува во нивната земја. Се надавам дека мојата книга во нив ќе побуди чувства за нивното големо минато. Но ова не е се. Во заглавието «Македонците и нивното царство»
водите на гърците, той написа, сега цитирам пак. Аристотел, роден во Стагира, во служба на македонския царски двор, ги вброил македонците во негърчки народи. А нивното царство до негърчки институции не е нищо зачудувачко дека македонците се сметале за различни од гърците и така биле третирани од Александър. Тие со тоа се гордеа. По искажувањето на такви и слични мислења, Хамот ја изгубил до врбата на гърците, но затоа се здобил со реноме како врвен познавач на македонската историја. Умрел во 2002 година. Сосема непознат и заборавен од Македонија, чија историја ја истражувал цел живот. Јуджин Борза, по потекло е американец. Тој е универзитетски професор во пензија. Некои тврдат дека неговите предци се евреи од Македонија. Во светската научна дејност, Борза се смета за најголем авторитет во однос на македонската историја. Тој е автор на 4 книги и на безбројни научни статии и студии кои се однесуваат на античка Македонија. Неговото најпознато дело кое стекнало светско признание е книгата «На северот Олимп, појавата на Македон». Со своите пишувања и изјави во врска со античките македонци, секогаш се држи на реално стекнато мислење и никогаш не подклекнува под влијање и притисоци од надвор. Познати се неговите изјави во врска со македонско-грчките односи во античко време. Цитирам. Ниту грците не ги сметале македонците за грци, ниту македонците не се сметале за грци. Македонците се истакнале не како грчко племе или некој друг балкански народ, туку како македонци. Фактите говорат дека македонскиот јазик бил различен од обичен антички грчки јазик. Се овие оригинални зборови на Борза. Познате се и изјавите на Борза во врска со филмот на Оливер Стоун, Александр, кој го искажал на преполнетиот аудиториум во Френклин Маршал Коледж. За да се, исто така цитирам, за да се направи добар филм, режисерот мора да го разбере субјектот. Тоа не е лесно, кога субјектот е легенда. Што не го разбира Александр, но исто така и историчарите не го разбира. Мега, значи, 270 историчари на цел свет, они им замерят дека историчарите не го познават Александр. Грешката може не е во Стоун. Ние знаеме што направил Александр, но ние не знаеме како и зошто го направил тоа. Само за ова реченица може дисертација да се пишува. Ние сите мислиме дека све знаеме. Некои историчари исто се расправат дека целта на Александр беше да ова се исто да цитирам. Целта на Александр беше да прошири грчката култура, така наречената хеленизација на античкиот свет. Тоа никогаш не било цел на Александр, одговара Борза. Според Борза, античката Македонија, денешна Северна Грција и Република Македонија, овие се негови оригинални зборови, треба да се изучува како посебна нација од античката историја. Ниту еднаш Борза, за разлика од Хамот, иако е врвен познавач на македонската историја, ниту еднаш одблизу не ја видел сегашна Македонија. Познато е дека грците не покажаа никакво особено заинтересирање за него, затоа што тој недвосмислено ги разбил грчките илузии дека се што е античко е грчко. Во Република Македонија многу малку се знае за Хамот и за Борза. Дали ќе се случи Македонија да му понуди гостопримство на Борза од Македонската академија на науки и уметности и да му бидат дадени највисоките почести како на човек кој шири вистината на светот за Македонската историја, на човек на кој македонската историја му е животна преокупација. Благодарам.
Ви вам кажа, но ви все пак ќе го повторам. Много различно се свака и денот на смртта на Александър и денот на неговото раждане. Кој како ќе прочета, така шири. А таа работа пред 60 години, кога аз веќе почнав цела работа да се занимавам, тогаш во цел свет имаше големо заинтересиране да се расчитат тие работи. И цел научен свет беше ангажиран во таа проблематика. И на крај додел во заклучок. Първо, за ден на смртта на Александър Македонски ќе се прими денот 10 јуни. Имаше повеќе податоци за тоа, се прифати податокот на Плутарх, кој тврди вака, дека Александър умрел на 28 месецот 28. Значи 3 дена пред крајот на месецот, пошто македонците годината делена на 30 дена, секој месец завршувал на 13. Значи 3 дена пред да заврши тој месец, пак е точно 10. Инок, ако се оди подложат, нека по касните вечерни часови. Ако и нас многу пишуват, умрел меѓу таму 10-11, а порано по 13 го кажува. Значи, ако тој си... Таа одлога што донесе на прешествите на годин, што прифатено да учи од свет, ние не треба да имаме никакви дилеми кога е денот на смртта на Александър. Затоа што се обележува тој ден и не може да види роден меѓу 10-11. Или на 10-тија роден, или на 11-тија роден. Ова уште, значи го истакнува, зашто многу пати ми иритира кога читам или слушам како ги интерпретира тие работи. За денот на раѓање беше комплицирана работа беше. И се кажа за тога како е решено. Сега како има текло. Тука Плутарх малку и ги забони луѓето, што рече дека 6-тиот ден од месец е од. 6-ти месец, на 13 завршува месецот, 6 денот е 19 јули. Ама, според ерменските календари и календарите на вавилонците и многу други податоци, каде го споредува, да речеме, тога еден месец после смртта на некој таму познат човек, родена на Александър. Значи повеќе такви податоци има. Така што тие научници, се зборува во име на тие научниците пред 60 години. Тие податоци беа собрани и докажува дека Александър е роден меѓу 19 јули и 26 јули. Прифатен е од Лив дека тој ден, како ден на раѓање на Александър, ќе се сметна 22 јули. И исто треба да се држиме на тоа. Утре ние ќе славиме, ќе дојдат времења такви што ќе празнуваме. Да се држиме прво на некои вистински податоци. Е, сега уште една мала забелешка, па многу често ја слушам и сега говор да го слушам. Александър бил наименуван од персиците како цар на царевите. Оригиналот не е така. Вистина е дека персиците веше да му дадат званието цар на царевите. И направи голема таму приредба, го викне Александър. И му каже на Александър дека персидското царство реши да те пригласи на цар на царевите. И Александър присебер, како се беш, вели, и за да не се разбирали. А над кој цареви ти биде царви, Александър? Ти биде место. Дали има и други цареви? Вие треба да знаете дека на небото има едно сонце и на земјата има еден цар. Тие се најоригиналните зборови, а ви кажем, аз от пред 60 години ще ги. Не се ме генерализирам, а тие бе изтакнати. Значи, вистината е та. И никако Александър Велики, защо Велики беше и Катерина Велика и персидските цари Велики. Велики тоа нищо не значи за македонците. Много важно е така, во Египет Александър бе прогласен за Бог. Во Персия после ова настан го прогласи Исус за Бог. А македонците въобще не реагира. Трябва да се размисли, защо македонците не реагира? Защо македонскиот цар, а оригиналниот збор е македонски Василиос, тој не е грчки збор, бе си никош нема цари.
много предков. Василю, значи, ваше Слънце. Така го обясняват научиците. Значи, Александър се смета като син на Слънцето. И Радован Павловски Старова на стихосбирка на негова прекрасна е почува со песната Синот на Слънцето. И затоа и Слънцето толкова важно, значи, за македонците. И беше порано, а и сега, исто така, не сме толкова свестни ние што значи со Слънцето. А македонците, значи, са припадници на Слънчевата, на Слънцето, како да кажем. Тие неколку збори се јас така на барзина ги кажав, ама може и други да се, некој како некој знае за тие работи, да се произнесе, така да кажем нешто поинтересно. Цитирајќи некои светски автори, не знаат која била целта на Александар во неговиот поход. Многу добро ја знаат. И тоа на војните профитери не им одговара. Сите го просветлуваат Александар од едната страна на неговиот бит. Како голем војсководец, како брутален убиец. Што не е точно. Тој е првиот владетел во историјата кој ги призна сите јазици, сите религии, кој го забрани робството. Внимавајте, сите јазици, сите религии и возобно ги сите храмови разрушени од персијанците. Затоа го чекава со отворени раце. Тој војуваше за никогаш да нема повеќе војни. Тројца антички автори ги кажуваат неговите планови. Тој направи една свадба во Суза, 10.000 бракови меѓу персијанци, персијанки и македонски војници, македонци. Символично сакаше да го прикаже мешањето, сполувањето, сливањето на народите. Тој створи империја од тука од Индија во кој се живее без војни, без воено профитерство. Сите трезори што ги освои од тука до Персија, ги вложи во земјите каде што ги освои тие трезори. Изгради 70 града од кои што 69 надвор од Македонија. Тоа значи не е воен профитер. Градеше храмови, градеше мелиоративни системи, пристаништа, патишта. Слободните средства ги вложи во единствениот монетарен систем. Затоа, како што каже и Паскал, тоа е периодот на најголемиот просперитет на светската цивилизација и наука воопшто. На воените профитери ова не им одговара. Велат античките автори, тројца се, планираше со 800 кораби што ги изгради уште во Индија и го пушти Неак, неговиот адмирал, по воден пат, пола војската се враќа по море, а половината покрај копното паралелно идат со договор да се сретнат во Вавилон. Тоа децидно го пишува Арија, античкиот автор. Плановите се, после таа средба, тие 800 кораби да заобиколат Африка, други 1000, до тогаш нови изградени, најголеми кораби, од северната страна, да освоат Африка и од кај Херакловите столбови, кај денешен Гибралтар, да тргнат на Европа, да освоат и Европа и да направат уште една многу поголема свадба, во која што ги направат повторно едно символично мешање на народите и символично зачување на стварање на светска империја во која што ќе се живее без војни, без воено профитерство. Што мислите, дали ова некој на Западот смее да го спомне? Кога целиот свет денес живее од воено профитерство, цел свет е воени жаришта, 70 милиони бегалци. А што се случува после секоја војна? Погледнете на бивша Југославија. После растојањето, каде завршија во сите републики? Телекомите, електростопанствата, поштите, банките, нафтениот бизнес, да не редам, електраните. Све заврши во нивнираци. А тие не сакаат да чујат за оваа страна на ликото. Тоа е првиот космополит. Затоа сегдека идеше му ги отвараа вратите. Просто го молеа дојди и кај нас. Кој не сакаше да живе во една таква држава, кога дотока сите знаат дека се живееше од воено профитерство. Постојано упади од исток, плячки, убивање, палеж на посевите, грабање на
членовите на семејството и продавање како робови. Тоа веќе во негово време го немаше. Тоа е, мислам, дека најголемата причина што некој денес сака да не нема. Македонскиот космополитизам, што е во основа и космополитизам на сите словенски народи. Уште Јусти, античкиот римски историчар, кој пишува на база на еден постар римски историчар, Помпеј Троп, опишувајќи ги словените во поглавијето, во својата Филипова историја, што е историја на светот, во поглавијето за скитите, вели, да највише го презираат робството, највише го презираат златото и среброто, лагата, а највише го ја ченат честноста и семејниот живот. И Јустин се прашува кој е варварин, а кој е цивилизиран. Та мека славјанска душа која секоја прифаќа, денес е нашата Бог. Денес е основната причина за нашите страдања. Избрижаа тие венети од првите Словени, од британскиот острови, од Франција, од Италија, Швейцарија, од Германија, од нордиските земји, од Крит, од крв, од само, од род, од Мала Азија, од Пелапонес. Сега сме очигледно наред ние. Меѓутоа, додека еден апел, може би има некој од другите републики, веројатно има по потекло, да разберат дека Македонија мора да се одбрани. Ако не се одбрани Македонија, никој од наши локални народи нема да се одбрани. Да се одбрани. Може би, еве по втор пат го поставам овој предлог, за, на крај да завршам да не дојам. Светскиот Македонски конгрес може би треба да одржи една академија на оваа тема, да се упати еден апел до Обединетите нации, да им се каже она што пропуштија неколку наши председатели, да го направат и со еден повик и апел за се православен сојуз. Не се одбрани Македонија, нема ни Србија да се одбрани, ни Црна Гора, ни Бугарија, ниту пак Грција. Тоа е мојот заклучок и да не должам. На заедно за реализација на некои проекти и со тоа оваа академија сметаме дека е завршена. Ви поканувам сега сите заедно да се упатиме до споменикот на Александар Трети Македонски, каде малку ќе се дружиме, ќе направиме заеднички фотографии. До наредниот роден ден, идната 2020 година. Дојде вам се знаме.